Охридскиот градоначалник Кирил Пецаков, кој е дел од управниот одбор на ЗЕЛС, незадоволен од работата на ова тело, на чие чело е градоначалничката на Скопје Данела Арсовска. Не само што не успеавме, туку воопшто, неуспешно се боревме за локалните самоуправи, односно за општините каде што градоначалствуваме, а имавме многу предизвици кои можевме да ги реализираме за добробит на граѓаните. Тој истакна со какви проблеми се соочиле годинава во рамките на ЗЕЛС. Имавме проблеми со снабдувањето, па се сформираа нови јавни предпријатија кои што беа пуштени на регулиран пазар во основа на законите на кои што ги имаме во Република Македонија, по бројката на вработени и по обартот кој што го прават на годишен, па понатаму беа вратени. Цените на електричната енергија, посебно за јавните предпријатија кои што се занимаваат со вода и прочистување на отпадните води, исто така цела година на милост и немилост. На директорите кои што беа поставени не им се дозволуваше да полагаат директорски испит и на тој начин останаа без лиценци. Исто така за истакнување е тоа што беа одземени ингеренци во образованието, подвлекува Пецаков, кој кажа дека како ЗЕЛС немале доволно состаноци. Најголем дел беа организирани само иницијативно од членовите на управниот одбор, за тоа е потребна една третина да се свикат. Може би, не знам, ке разберам, уште поголем предизвик е потешко и да се води градот Скопје, очигледно е тоа, веќе ги гледаме проблемите таму што се случуваат, па може би нема време за управниот одбор на ЗЕЛС. Меѓутоа, како и да е, за генерално, за управниот одбор на ЗЕЛС, ке оценам како неуспешна година. Можам да кажам дека можеме многу повеќе, посебно во делот на она што треба да представува суштинско функционирање на локалните самоуправи, односно реалната поддршка која што треба да ја добиваме од централната власт и нормалниот однос помеѓу локалната и централната власт, завршува Пецаков.